Голем благослов, магична моја фамилија, голем благослов за цел аудиториум кој ќе дојде да ја послуша оваа порака. Јас вам ви се заблагодарувам од сето мое срце кое што ме удостојувате и ми го правите секој ден и секој нареден ден да биде се повозбудлив и повеќе емпатичен и повеќе енергичен, да можам да се одважам за вас. Дали било тоа на сите вас следачи кои што ме пратите на мојот YouTube канал, или пак на сите вас следачи кои што ме следите на мојата страница. Ова е една аудиториумска, генерална, колективна порака, која што ќе опфати голем дел од вас, на вас кои што сте светлосни работници, ѕвездени семиња, утелотворени, и на вам сите кои што се телотворни, кои што ќе дојдете да ја послушате оваа порака. Оваа порака денешна ќе земе еден огромен замав од мојата страница и од мојот канал како светлосен работник или пак телотворен светлосен работник кој што е во кондиција да помага и биде во служба на духовно исцелување и издигнување на персони кои што и тоа го бараат. Енергија каде што всадувам можност да се конектирате со новата фреквенција која што е во енергија на спирален портал, енергија каде што ќе донесе можност за еден напредок да излезете од 3D матрицата, да излезете од третата димензија, да прекинете со патерни кои што причинуваат можност за ненапредок, неадекватност кон вашите светлосни или пак ѕвездени пријатели, каде што ќе универзумот биде вклучен за сите вас кои што не доаѓате во колаборација. Енергија каде што универзумот ве опоменува на една негова енергичност која што вели универзумска правда. А таа универзумска правда е по Божја промисла. Запамтете, сите ѕвездени семиња, сите светлосни работници кои доаѓаат од други димензии и кои што се тука на планетата, како телотворни ѕвездени работници кои што се во енергија на исцелување, рејки мастери, енергии на тета хилери, енергија на тарот читачи, енергија на видовити, енергија на езотерија, оние кои што помагаат со езотерични ритуали. Сите треба да се обединиме. Енергија каде што универзумот ви испраќа конкретна и последна порака до сите вас, затоа што ќе настане Божја правда према секој еден. И секој еден ќе го заслужи моментот кој што ќе биде и ќе води до духовно исцелување и до промена на размислување и зашто сте тука на оваа планета и зашто служите на телотворните, како би ја дале вашата енергија да оставите можност да се усредоточите на вашата работа и да не пребивате можности, да исчистите вашата визуелизација према вашиот пријател ѕвезден, каде што и сте една фамилија, да си подадете рака, вашата светлина да порасне уште повеќе, да донесувате правични и искрени енергетски вредности, каде што сите заедно ќе работите, затоа што ова е материјален свет. Вие ќе ја исчистите вашата енергија и ќе влезете во една духовна реалност, каде што ќе бидете во енергија не по ваша волја, туку по универзумска волја, затоа што вие сте конектирани со изворот на духовноста, енергија која што ќе превземе чистота, ќе ве исцели, ќе давате можност да исцелувате ваши соработници и ваши делотворни, животоносни енергии, каде што и треба да се усредоточите и помогнете енергија да не бидете во неправедност, да ги исправите нештата како не би дошла универзумската правда кај вас, да не бидете во енергија да бидете одвратени и да поновно се реконектирате со изворот како што и треба и доликува. Енергија каде што треба да бидете срчани, енергија каде што сите треба да бидете сплотени по духовно водство. Треба да донесете правични, исцелувачки, чистотни вредности, како што се другарските вредности или пак ваши пријателства, кои што се ѕвездени енергии, каде што и повеќе од нив се во напредок и водство. Енергија каде што превзема и повисока фреквенција од петата димензионална фреквенција. Енергија каде што да не ставате неправедност кон вашите пријателства, ѕвездени пријателства, каде што секој за себе и по своја волја работи, но запамтете, универзумот ве опоменува, правично ќе постапува и десетоструко ќе ве одврати назад, доколку не постапите правилно, доколку оваа правичност не ја утемелите во вас и не ги расчистите енергиите како би биле во една пријателска, можна енергичност за сите вас, каде што духовното ќе биде водич, енергија каде што ќе се заснова на исцелување, на чистота, на енергија во петата димензионална фреквенција. Спуштете се во срчаната чакра и оддадете можност и почит кон другите ѕвездени семиња кои што се присутни и во етерот, и ван етерот, енергии каде што бидете посветени и емпатични еден на друг. Енергии каде што универзумот ви вели да бидете јаки, да бидете сами во своја енергија и да бидете инспиративни. Енергија каде што ќе поддржите инспирација и јачина на ваш ѕвезден пријател или пак на телотворен пријател, каде што се бори за можност да порасне во неговите чистотни и енергии на расудувања кои што ќе водат до исцелување, енергија каде што ќе бидете емпатични со вашите ѕвездени пријатели, енергија каде што реципрочно ќе помагате, ќе бидете во енергија да спиналниот портал биде во циркулација, да нема застој во нереално себично однесување, затоа што вие сте избрани од универзумот и од духовното водство. И не е по ваша волја, туку по волја на универзумот. Енергија каде што добивате подарок од Бога или пак од изворот или пак креаторот. А ја на вам, затоа што овој подарок го добив уште во утроба на мојата мајка, ви го подарувам вам како една заслуга за сето она што го работите во вашата работа духовна, енергетска и непромислена. Енергија каде што некој од вас ќе се пронајде како извор на емпатичност и последователност за ѕвездините семиња и светлосни работници, енергија каде што пријателствата немаат застој, енергија каде што сте и утелотворени во оваа пета димензионална фреквенција, енергија каде што емпатичноста, исцелувањето е во чистина за вас, енергија каде што јачината, духовната ваша јачина, ја отварате пред аудиториумот и пред сите ваши пријатели ѕвездени, каде што и јас на вам ви подарувам од Креаторот кој што ми подарил мене подарок, за да прифатите и вие дел од овој подарок кој што мене Креаторот ми го подарил, а тоа е да ги отворите вашите раце и да прифатите сѐ она што денешната порака од духовното водство и енергија универзумска ви испорачува на сите вам делотворни, енергија каде што сите ќе бидеме сплотени, ќе бидеме во емпатичност, ќе споделуваме секогаш и ќе бидеме во надлежност да бидеме во чистина и во исцелување на сето она што било застанато во неодамнешна трета димензионална фреквенција, а тоа е третиот матрикс кој што и не е секогаш релевантен. Енергија каде што да не се враќаме во илузија и во неделување, несплотеност, во енергија на материјалност, да споделиме и да бидеме емпатични, да се љубиме и сакаме и да бидеме во енергија на другарство, како што и универзумот не потсетува, другарство кое што ќе нема граници, ѕвездено другарство или пак енергија другарство, каде што сите сме потпомогнати од духовните водства, од други повисоки фреквенции, енергија каде што подарокот е токму наменет за вас, светлосни работници и делотворни светлосни работници, ѕвездени семиња, кои давате можност да исцелите делотворни енергетски вредности кои им е најбитно на оваа планета, а тоа е да научите како да воспоставите контакт и да бидете емпатични и со сами вас и со другите ѕвездени семиња и светлосни работници, енергија да примите благодарност од Создавателот, од изворот кој што мене ме наградил уште во утроба на мојата мајка, а јас како една духовна енергија, преку оваа моја страница и овој мој канал Уналум Тарот, ви ја пренесувам оваа порака да делуваме и да бидеме во емпатичност, да се придржуваме и да работиме истовремено и заедно онака како што и налагаме, да не бидеме во материјалниот свет, туку да бидеме во една духовна чистота, енергетска, која што сме спремни да ги отвориме нашите раце и да примиме подарок од универзумот или пак од нашиот Создател, енергија која што ќе нема крај. Ја на вам ви посакувам еден прекрасен и божествен ден, каде што сите верувам дека ќе ја послушате оваа порака која што денешните карти ја соопштија за сите вас, а тоа е дека пријателството е утелотворено по духовен пат и духовна волја. Енергија каде што сите заедно ќе работиме за правда и правични енергии кои што ни ги наложува универзумот на сите нас. Поздрав!